Че, мочка. Че, мочка. Че, мочка. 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 Добро беше тоа, или? Ја како не знам како се воздржам, брат. Ја, ај, сакаш още еднаш, ама онака, се плукаме, и пополека успоруваме и на крај се гледаме и ти гасам. Ево, брат, така се напада, како ти те ка? Шо е, мочка? Шо е, мочка? Шо е, мочка? Као да не се смеам? Не знам, че се сериозни, брат. Сериозно ќе ме пљукаш и тоа. Шо е, мочка? Шо е, бе? Шо е, бе, мочка? Мочка е. Не. Ова, ајде, толку беше добро. Не, не можам ти знаеш, ама тука успоривме со плюкањето, не ме фати смешка, не можам. Брат. Ки имаш и блуперс, брат. Да, морам. Е, па зашо снимам се? Ајде, јо, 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 ј